Господине Маневски, каква е состојбата со социјалната правда во Штип? Постои ли социјална правда? Социјална правда може да има само кога имаме еднаков однос кон средствата за производство. Ова не е марксистичка фоскула која знаеме да ја употребуваме како политичка форма на организирање на обществото. Ова, кога го читаш, например, Капиталот или некој од круцијалните книги од 20. век, видиш дека тоа е навистина вистина. Проблемот кај нас во Македонија е што државата, економијата и обществото се базира врз една неправедна формула. Она се вика, таа се нарекува транзиција. И не може да биде транзиција ако нешто трае 27 години, нели? Тоа е состојба, а состојбата произведува нееднаков однос. Замислете, 90-та година или 92-та сте самоуправувач во едно предпријатие, веќе 93-та година сте загубар, а веќе 95-та година сте лумпен пролетариат. Без идејност, без можност да си ги плакете сметките или без можност да живеете. Во исто време, еве, еден од податоците од Народна банка на Македонија, ние дури 2004 година по GDP, модерно наречено, или бруто обществениот производ, го достигнавме оној од 90-та година, 2004 година. А со раст од 1,2% годишно, до денес ние отприлика ги сервисираме тековните работи, земајки кредити и кредити. Тоа е вистината за нашето општество. Меѓутоа, чувството за социјална неправда и натаму се рефлектира врз вас, помладите, кои барате излаз во некој општество кои не верувам дека се поправедни, меѓутоа даваат поголема надеж. Едно од работите кои човек ги бара како существо е тоа е известноста. Значи, кога ќе се разбуди наутро, доди на работа, да даде тоа што може од него, да земе плата и да си ги сервисира потребите дома. Така е надежта и кај вас помладите. Треба да имате семејство, ама со 200 евра тоа не оди. Е, сега, јас сметам дека ова проблем е производ на нашето грло во јагоди, како се ви нарекува тоа, 90-те години, некритички прифаќајќи го либералниот капитализам, кој сам по себе е неправеден. Нема, како се нарекува она, правдата не може да биде за различни луѓе. Либералниот капитализам некритички го прифативме, ребики дека пазарните законитости ќе регулираат се. Така, ама тие не регулираа. Ние мислевме дека и во културата, и во политиката, квалитетот ќе ги разреши проблемите. Но, кај нас во Македонија и на Балканот, впрочем, роди уште една диалектичка законитост. Секаде квалитетот раѓа квалитет. Кај нас тој раѓа медиокритет. И ние додавме до една купна простечност и безиденост. Потребни се новите генерации, не постојан повик по тоа да бидат предприемачи, туку да почнат да бидат социјална правда. Да прифаќаат менеджерите дека успехот на компаниите е чувството на вработените, дека перспективата е токму во таа фирма. Се што има во таа компанија, се што имаат како знаење, како енергија, како желба да ги вложат таму. Е така се неуспешните фирми на света, неуспешните компании. Овде кај нас во Штип сме малку по-различни од останатиот дел од Македонија. Ние сакаме во Штип да кажеме дека сме центар на Македонија, нели, барем според политиката. Тоа е економската структура која за волја на вистината последните години се менува, но замислите 8000 луѓе живеат од текстилна и кожарска индустрија, која е лом производ, која е ниско интензивен труд, каде што личната иницијатива или предприемаштво не може да се покаже затоа што работиш на една лента на која што имаш машина и која работиш само три реза и така натаму. Сето тоа вклучено заедно со политичката нестабилност во Македонија. Ми многу често сакаме да кажеме дека еве сега ќе има избори, па новите политичари ќе ни го сменат животот. Тоа едноставно не е можно. Значи, не може никој да смени нешто што има одреден ток, има законитости. Не може да не смени никој нас ако ние не се смениме. Значи, еве сега на крајот во мај месец од 2017 година почнуваме да зборуваме дека може би корупцијата е ендемски начин на живот кај нас, не се само политичарите криви. Така да некако сметам дека потребата од синдикално или левичарско, колку тоа денес да изгледа бласфемија, нели, организирање е нужно. Дали нова комунистичка партија, дали под некој друг термин, некој што ќе ги артикулира интересите на луѓето кои се чувствуваат маргинализирани,
Значи, ние можеме да направиме еден проект каде што ќе ги подобриме чувството, ќе го подобриме чувството на маргинализираност на ЛГБТ заедницата. Може би тоа за Европа е во ред, но јас сметам дека ние треба да го подобриме чувството за социјална правда кај најголемиот број на граѓани кои така се чувствуваат, а тоа се голем број на работници кои земат по 200 евра плата. Овде не обтужувајќи ги само собствениците на фабриките. Бидејќи колку сакаме ние да не биде doing business, податоците дека сме успешни, дека имаме ваква клима, реалноста е таква. 185.000 македонци живеат со 2 евра денно. Каква е состојбата со јавниот простор? Постои ли узурпација на јавниот простор и во овој контекст каква е состојбата со медиумите? Значи, повторно ќе одговорам на ист начин. Јавниот простор не е слободно поле, како што би рекол Меша Селимович, не е еднакво само да го поминеш полето, нели? Ние имаме еден друг проблем. Што е тоа јавен простор? Зборувајќи за правилата во кои што почнаме да живееме и велеме вака, успешна комерцијална телевизија ќе има повеќе реклами, ќе ја победи другата, борбата за побрз вест, за поточна вест и така натаму. Оно што се всушност законитости во светот, не, тоа едноставно не е така. Пазарот не ги регулира работите, а не ги регулира затоа што овде влезе волонтаризмот на политиката. Нема, зборувам за едни подобри, едни полоши. Сите сме ние граѓани на Република Македонија. Не функционираат политичките партии методолошки различно. Исто. Дали се осчинило од на сојуз на комунист? И тоа не верувам, затоа што мене тој некој од тие политичари ми изгледа посериозно од денешните момци по 30 и кусур години, но узурпацијата на јавниот простор е пропаганда. Значи вака, една од школите на модерната економија на Пол Кругман вели вака, маркетингот е можност градото лице да му дадете убава шминка со која што на потенцијалниот продавач ќе му покажете дека има и подобра страна од тоа или на добрата страна да истакнете. Една од дефинициите, така? Но имаме една овде потполно негација на таа законитост. Ние правиме потполно ново лице. Потполно нова пропаганда, непостоечки свет, виртуелен. И кога се сруши, тој се руши заедно со сите социјални последици. Еве, имаме од издавачката куќа која ги носеше нашите дневници, так, вестници. Сега наеднаш ке имаме 100 мои колеги кои остануваат без работа. А тие се само новинари. Нивната работа е да ја пренесат веста, да иницираат дебата и да ја следат дебатата со тој производ, на како граѓаните би дошле до најдобар заклучок за оно што ги окружува. Така? А ние се доведаме во ситуација да PR формата е поголема од новинарска. Политичарите сметаат дека светот кој тие го произведуваат е вистината. Со време почнуваат тие да веруваат, почнуваме ние да веруваме и отеднаш не ни е важно колку ќе имаме плата на први или како стои буџетот на Македонија или како стои дефицитот, туку ни е важно што ќе каже лидерот. Сето тоа заедно е социјална, политичка и ако сакате новинарска узурпација на јавниот простор, а без тоа ќе имаме проблеми.